Преку граници стигнавте до F4. Кои се импресиите од овој надпревар? Убава утакмица. Че им честитам на Гранит, прижија машка игра, добра игра. Од тука сакам да ги поздравам нормално како екипа, цела сезона игра добро. Искрено не очекав толку добар отпор да ни пружат. Се играше баш на машки. Не ги искористивме нашите шанси. Примивме неколку голови. Не ги дадовме тие зицери, што е правило златно во фудбалот. Се надевам наредните две утакмици кои што престануваат до финали дека ќе бидат наши, конечно ќе успееме да го направиме тоа што сакаме да го направиме. Ви посакувам среќа. Фала ви.